Органските производители во регионот се вмрежуваат со производителите во земјата, но и од соседните земји. Малиот домашен пазар и ограничената палета на производи што досега ја нудеа, ги натера органските производители да се здружат и заеднички да го пласираат своето производство. Сега, од друга страна пак, имаме исто проект кој ни е за цел да може да ги видиме тие потенцијали кои тие ги поседуваат и да ја овозможиме полесен пристап до странските пазари, а еве гледаме дека и нивното запознавање еден со друг и на домашниот пазар многу повеќе вродува со плод, отколку што можеби ќе го има и со надворешниот пазар. Ова го имаме во соработка со Здружението Савремие од Бугарија и тоа ни е заеднички проект каде се пронаоѓаат производители, преработувачи, па и маркетинг фирми кои се заинтересирани за продажба на органски производи, како во Бугарија, така и на другите пазари. А исто така и од наша страна пак веќе малку ги потчепнавме и овие производствени капацитети, да може и тие да видат дека еве навистина ние веќе имаме сериозни количини производство од органски производ. Хаџикотаров вели дека бројот на производители и на земјоделци кои сакаат да преминат на органски начин на производство се зголемува, а со тоа и понудата на производи станува побогата и поразновидна. Палетата на производи кои ги имаме ние е навистина голема. Значи, имаме се. Меѓутоа, во зависност од тоа кој од која област припаѓа, така и таму си произведува по нешто органско. Меѓутоа, пак ќе кажам, сега површините се поголеми, а и со тоа и можноста да купувачите и потрошувачите веќе на овие органски производи добиваат верба дека како производи ќе ги имаат постабилно на пазарот. Не како пред тоа што беше да ние не знаеме каде тоа да го најдеме, него еве веќе полека се стабилизира и таа работа и тие што се заинтересирани веќе со некој поконтинуирано следење на пазарите веќе ќе препознаат каде да ги купат органските производи. Од Министерството за земјоделство потврдуваат дека расте бројот на органски производители, но и на сертифицирани површини под органско земјоделство. Во текот на 2016 година се евидентирани 533 производители на органска храна во државата.